Морав да ги дофатам сите висини на светот, за да сепак откријам што ми значиш ти. Дојдов пак, тајно моја ѕвезда, праќам да те повикам. И по 10 години Македонија, но и Балканот се сеќаваат на ангелскиот глас кој собираше илјадници фанови на концертите, чии песни и рефрени ги потпевнуваа уште тројно повеќе слушатели. 10 години од смртта на музичката легенда Тоше Проески. Тоше загина на 16 октомври 2007 година во својата 26-та година од животот во сообраќајна несреќа на автопатот Загреб-Липовац во Хрватска. Пејачот спиеше во џип кој беше управуван од возач кога удри во шлепер кој се наоѓаше пред него. Тоше со неговиот глас во 2004 година беше именуван за регионален амбасадор на добрата волја на УНИЦЕФ. Добитник е и на хуманитарната награда Мајка Тереза. Во текот на својата кариера, Тоше сними 10 албуми, а последниот на кој работеше беше Игри без граници. После неговата смрт беа објавени уште три албуми со негови песни. Тој студираше соло пеење на Академијата во Скопје како еден од најдобрите студенти во својата генерација, а својот прекрасен вокал продолжи да го усовршува во Њу Йорк, кај познатиот професор по пеење Вилјам Реј, кој го подучувал и Лучиано Павароти. На овој тажен ден, да се потсетиме на најубавите песни на нашиот Тоше. Jer moj je život igra bez granica, umorna priča, trganje stranica na kojim ništa ne piše. Jer moj je život vječito padanje, kad zbrojim poraze, ništa ne ostane, samo još vučem na